Нека се среќа. Општина Кочани и Мировниот корпус се партнери во реализација на идејата во село Тракање да се отвори повеќенаменско детско игралиште. The goal of the playground here in Trkanje Целта на изградбата на ова игралиште е на децата да им се даде можност за социјални активности пред и по наставата. Social skills before they get to a school age. Отварањето на игралиштето е продолжение на повеќегодишната соработка меѓу општината и Мировниот корпус. Соработката со Мировниот корпус, соработката со УСАИД е на повеќе страни. Вакво игралиште имавме пред две години во Оризари. Ваквото игралиште денеска го отвараме и ваквата соработка ќе продолжиме и понатаму со волонтерите од Мировниот корпус и воопшто со сите други такви невладини организации. Конкретно, осмислувањето и изградбата на ова игралиште траело три години. Ние како училиште заедно со општината, одговорните и волонтерите кои изминатите три години беа учесници од Мировниот корпус во општина Кочани и со волонтерот кој го имавме во нашето училиште пред три години, имавме едни такви иницијативи, кои иницијативи еве веќе три години работевме на тоа. Инаку Тркање е едно од поголемите кочански села со 1200 жители и околу 400 деца и млади.